Семејството на 4-годишниот Љупче од Кочани апелира до сите хумани граѓани да донираат средства за нивниот син да може да се оперира во Турција. Љупче не може да ја добие потребната помош во Македонија и треба да замине на операција во Турција, бидејќи е родено со искривување на хрбетот пропратено со други деформации. Љупче има 4 години, роден со кифосколиоза, искривување на хрбетот за околу 45 степени, пропратено со други коскени малформации. За жал, искривувањето се влошува секојдневно и за да се запре, потребни се неколку хируршки интервенции. Истите не можат да се изведат во Македонија, па затоа мора да се оперира во Турција. Финансиски, семејството не е во можност да ја собере потребната сума и, како што е вообичаено и пракса, истите сме приморани да ги собираме преку донации, стои во објавата на Фејсбук, во која веќе голем број граѓани ја пренесуваат, а воедно и ја поддржаа донацијата.